Со настап на сите учесници и дефиле низ центарот на градот, синоќ ја заврши 37-то издание на Меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско здравоживо, кој секоја година го организира фолклорниот ансамбл Китка од Истибања. Во шесте дена од програмата учествуваа повеќе фолклорни друштва од државата и од странство, кои ја претставија својата традиција, песни и ора пред виничката публика. Плоштадот Ангел Винички синоќ беше местото каде што се претставија сите учесници на овогодишниот фестивал со вечерен концерт. Во рамки на програмата на фестивалот, фолклорните ансамбли настапија во Виница, Македонска Каменица, се спроведе традиционалното зажнејување на ориз, каде гостите од Литванија, Романија, Босна и Херцеговина, Полска, Украина, Чешка и другите земји учеснички се запознаа со македонскиот фолклор и обичаи. Фестивалот финансиски е поддржан од Министерството за култура и Општина Виница.